Осмата бизнис конференција за туристички пазар на Југоисточна Европа СЕЕ 2018 во Белград, Србија, Бренд Лидер Awards 2018 беше одржана во духот на регионалната соработка, а директорот на Агенцијата за туризам Љупчо Јаневски го представи искуството за промоција на автентичните дестинации и исклучителните искуства кои се предизвик за новите патувачи пред 400 претставници на национални и локални туристички организации, компании и институции од регионот, Европската Унија, Русија, Кина, Турција и Иран. За време на излагањето на панелот, Јаневски ја подлече важноста на генерацијата милениалс, родени во текот на раните 80-ти години, па се до средината на 90-тите, во туризмот поради фактот дека сега тие го диктираат трендот за патување. Важноста за туризмот на оваа генерација е фактот дека генерираат 180 милиарди долари во вкупниот годишен приход од туризмот, а бројот порасна за 30% во последната декада. Карактеристиките кои ја издвојуваат оваа генерација од другите е зависноста од социјалниот контекст, комуникациите и дигиталните технологии, што ја наложува потребата од интензивно користење на маркетинг алатките за промоција кои се на интернет. Непостојани, сонувачи, толерантни кон различностите, нарцисоидни, но и најобразовани за разлика од сите претходни генерации ги прави најсвесни за околностите, политичкиот, економскиот и социјалниот систем во кој се наоѓаат. Затоа се сметаат дека се најкомплексна генерација на која можеш да ѝ пласираш реклама, но од друга страна се и најпосакуваната, затоа што се глобално ориентирани, авантуристи и номади кои се во потрага на повозбуда, а ултимативната цел им е да го посетат секој континент, да доживеат екзотика и возбуда. Наградата е потврда за работата на целокупната македонска туристичка индустрија, како и заложбите на тимот на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот, кои според податоците на Светската туристичка организација успеа Македонија да се вброи помеѓу првите пет најбрзо растечки дестинации во Европа и се издвои како лидер во овој регион поради растот од 18% во бројот на туристи и девизен прилив во првото шестмесечие на 2018 година, зголемен за 26,5% од минатата година.